Да что даже без чудо, как вот живи не вот это прямо, каков живу. И кого остов, ошов он на странство, разболе нас, да и кота. Да наше дете, да ли поможете, да го вземете со себе. Обе убаво е, ама тамо ище побаво е. Живиме така, чувалиме ми наш горански, претераме, чувска живот, да живиме. А ова беше жалостна песма. Што ми замилело, мамо, што ми замилело, е? Чиштејецко поле, ей, чиштејецко поле, чиштејецко поле, мамо, чиштејецко поле, ей, равно и широко. Чиштејец је едно село најгоре од Баки Висина. Нема више село, више Чиштејец веќе друг. Ние сме горанци. А за село? Височина. 1307 метра. Височина. Ковани, добре сте дошли. Добре заварили. Ево, дојде, бе, дојде. А, стигна. Ај. Това е мието ми пријател од Англија, сме работили заедно во Англија 6 години и това и така сме се запознали и още поддржаме това контакт. Сега сум од село Црвенелево, тоа е од Шиштејец и така. Осам во Албанија се. Осам овде сме. И села Горске. А осам се Бугар. 36 се. Не, со Сведиње. Со Сведиње. Гора се чува. Со Свекосовске. Свекосовске. 36 села. Има преко 50.000 горанци. Овчари, попуњиши, од стока овде. Нема друго ништо. Од земја, кажи. Сијеме копири. Абе, ајте, бе, туда ми гоним, ќе бережик. Ореме, ние со мова, со кој. Избори за сијеме, он, после знае тамо што ќе бе веќе. Треба ти бе, бегај, бе, мајмуну. Бегај. Аз не сум идвал во нашите села тука. Имао 15 години не сум идвал насам. Никаква промјана не виждам од преди 15 години. Сега само виждам живота на горанците става труден и још потруден од както преди. Горанците се старе булгари и како говорат езика им е едно кам старија булгарски език. Прашале нас македонци, срби, се асте срби, асте македонци, асте булгарци. Ние сме горанци. И ова да го знае, ние сме горанци, јазик наш. Се види се кој е јазик. На место се каже овде Чиштејец. Имаме места што се каже Скупска Гола, Пазарлија, Стоинка Менчено, Јубејнаре. Па тоа е наша шума, млада шума, вамо е Каланец. Равниште. Од ке друга страна имаш, што се каже, Грбаница за горе. Има Каменица места. А ова е поле доле, све, с дола е поле наше. Чиштејецко поле.
i od ovde, vidi. Od ovde pravo ideš na toje kamen tamo, bila crkva. I ovo je kad bila crkva, vidi, zid se vidi. Ovo se vidi zid, čoše. Evo, vidi, ali nije kamen, ovo je stavan od majstora, od reka. Ovde, ovde, i ovde ima, ište se vidi var. Gradeno so var, ne so cimen. Samo so var, se ono može da bilo pred 200 godine, 300 godine, samo so var se gradilo. Ovo se vidi. A gore grobišta, grobišta kaurske, oja, a i nam ne vratile muslimani. Pa kad došli Turci, ovo je mesto, a ovo se pročišti v jedan gaz da uzme, zev mesto. Ovo je. Albanskete sela, što se sedi na goranskete sela tam, kad se karame možda Gorani i Tvajni, vikat se mi sme bile kristijani, mi ne sme muslimani, mi ne sme Albanci. Така викат шки, шки сака да каже христијани. По принцип е, сме муслимани, ама не пазиме никакви такива традиции както искат муслимани там тя е, вера во това. Те както видя, всички пият алкохол. Аз по принцип по моето мнение, ако некој им покаже там учени или това нова между християнство и муслиманство, и ако им дае повише информации за тие нешта, може да ти кажем 80% од хората може да наклонат към християнство, заради християнство е полесно за тие за спазване на нештата, от муслиманството, шо тие мислите се муслимани и имената се по принцип им се муслимански. Убала Горгоре, от тава от гора, церква била овде. Чакаме ние сега. Ен муж от ен чобандак е от село бере краве, со му плаќаме паре ние и краве ни ги паси. Оја не се наше, наше се тамо надолу и още надолу. Ја имам 5 малове и 2 големи. 5 јаганца малове и 2 големи. Овце имам 4, се една ни со близнила и имаме 5. Што сакаш да бидеш како и порастеш? Ја сакам сусе. Занјуша. Да учим учителка. Дејчица, деца. Во школа да работам. И ти ли искаш учителка? Не. Што сакаш? Кангатарка, да пуе. Да пуе сакам. Да пе? Пуе. Да ли ли нас гърда тази? Мало бе. Да. Не, дитра, трети му. Хайо, дитре. Омор дяло и ринат гурбе. Омор дяло и ринат гурбе. Отова е можеме Волько. Волько, се не газнаме цела. На школа овде е тамо за кечешма каде е и сиде ваке и ми е учимите. Учиме език албански, англиски, англиски, математика, едукација што чроре е едно дитури натуре што ти кажува за ваке. Боса када води. Не така да ми води кога си ова. Сега деца се учат. Не знаят ни горански убаво, а па ни албански убаво. Ги меша. Има и деца ни не овде шо се. Биле во Бугарија, радиле таму. Училе. И има и други. Ја имам едно дете и две дечиќа.
Gde te ovde mi radi su mene? Gde će mi je na školu? Za djeca mu je, baš da me paša za srce, da dojet utre u Bulgarija, da zemet pašuši. Paša portišo veliko mi je, da će mi pati na duhu. Da uče školu tamo, da znet jezik. Ама не можеме ми е трчаме натаму на Тирана. Идеме и во Софија. Наместо да трча држава по нас, ми е трчаме по држава. Албански пасапорт во момента, както и тие го притежуваат, както и јас го притежувам, имаш право да излезеш во сите држави во Европа, 27 држави во Европа, без никаков проблем. И ако си толку голем работар или искаш да работиш или искаш да намериш начин да как да живееш по-добре, можеш да го направиш. Аз не мисля се това въпроса за пасапорта е толкова важен за Горан ти, отколко други много неща, образовани и инфраструктура на селата е най-важното нещо. Пасапорт е като пасапорт. Пасапорта няма да ти донесе нищо. Само е, но колко че имаш пасапорта? Тие всички мислят се пасапорта дава пари или държи си место. Не е така. Баща ми, както ми казва, много хора и по старото време путували. Аз знам от баща ми, има в принцип гора, нещо продавали боза в България. Боза. И там много горбетчие, там се те видя. То, ако не си на горбет, не можеш семейството да го издържиш. И така. Како се вика песма, ошло туре во Софија. Ошло туре во Софија. Во Софија туре ем спаја. Во Софија туре ем спаја. И кога ошов он на странство, да иде да ради тешко тамо, да ради па, за паре ошов, и вамо таја мита, како се викала мита да ја дејката, и она била, добра дејка била, али после била разболена се. Бовна му е мила, мила мита. Тражила овој туре да дојде и пратила, напишала книга и писмо, напишала со писмо да дојде туре. Мила мита море, кему умре. Мила мита. Мене ја не јадем ни леп. Веруваш ти, кога плева е певачице, ја слушам много. Нема да ме избориш, реко никој, само умот туја ми во телевизија да чујам песа. Чујам када Бугарија, Македонија. Коња води туре, пешки оди, леп во торба туре, гладно седи. Кога пристигнав ка присело и загледав со очи велија, ми загледа туре едно пресно гробче. Ти ја умрела туре, твојта мита, дуро умрела туре, тетра жива. Дуро умрела туре, тетра жива. Ова беше жалосна песма. Се винаги искат да не се там, ама това место не го остава. Това што го пеят за Шиштевецко поле, по принцип истината е Куманово поле. Што
что мы замилимо, мамо, что мы замилимо, эй, шишне ячко поле, эй, шишне ячко поле. Шисте ячко поле, мамо, шисте ячко поле, ей, равно и широко, ей, равно и широко. Majstor, majstor, zima pare, prepuća. Od godine kad se ženjiv, kad sam došla ja ovdje i sve ovo je od novoga prepuća. Evo, ovo je mi je sin u Anglija. I mi je se, veli me da ide me pašapur da napravim tamo. Ako ni dajete pašapur, ako ni dajete pašapur, ako ne ide, neš ne ide. Pa se, ako ni dajete. Eto tako. Mi u Goranci sme. Работа в Манчестере. Работа. Ох, конечка на врата. Конечка на врата, мамо. Стани от вора ему. Мало. Овде ли си учил? Школа овде. Школа овде. Овде убаво е, ама таму иште побаво е. Се сакаме да бидеме сви заедно. Ке брата се, брат, вам, брат таму ми е ваму, се сакаме сви да бидеме таму. Ходива ли си таму? Така да купи она? Не разум. Било ли си таму? Не, не. Не? Не. Не, не било, не, сака диде. Сега сме правиле, как ги вихате. Там. Во Българија сме биле, сме правиле... Кажи му нешто шарено. Убаво в Българија? Чудно, модерно беше. Модерно? Ага. И Македонија, се сме застанали во Македонија, и во Бугарија. Ей, то и овде е модерно? Не, не, таму беше побаво. Побаво беше таму, овде ништо не. Има такав обичај, тоа наистина така едино това винаги един од семејството остава во тие села, така. Това место не го остава. Независимо един од брачата стои таму во тие села. Я не тиждем со тебе, море мамуде, маму Терезия, дуре не оженим, а зима. Дуре не оженим, а зима. Во поле бабин за вески береме денеска. Да, бабин за вески береме. А има бабин за вески? Видиш како мирис има, види, види. Во поле расте. Горено поле, каланец гогнет. Да промокели. Так просто. Вот это. Седете да ни поможете, да го земете, да го стрвитете вие, да го земете со себе. Он е овција ги има. Да и за трчање, и за лопка, и за скије, за све што. Му едете целата зима прајло стрвитие. Полето било,
povno so sneg. Trčav sve na okulu. I tamo ima da zastane. I još te volije to trča. Ne zastanuje. Zelo kupa, prv biv. Ама купа је во школу. Ше да те речем друго? Бив во Туркија. Во Стамбул. Бив во Стамбул. Во Анкара. Во Анкара. Измир. Во Измир. И во Македонија, и во наше место, во Корча. Оде во Македонија. Оде брат, кој шо ми јошо во Италија, бив први и он. I on ovde, ja. Sega ja za Đuran ovde sam čarao prvi. Ova je beše za ski ovde što sam trčao. Ovde za futbol što sam iljezav najubav od cijela. Ovde vo Šištec, vo gora cijela, ja sam iljezav najubav. I ovde vo Makedonija što sam iljezav prvi. I ovde za skijanje, ovde za trčanje za skijanje sam iljezav prvi vo Makedonija i vo Korča. Evo je. Imam. Ja za futbol sakam popućim da igram futbol vo Bulgarsko. Vo Bulgarsko mi je čef mnogo da živi Bulgarija, da sam vo Bulgarija, da živim i da igram za Bulgarija. Na še selo ljeka živi Makedonija. I Bulgarija. I Bulgarija se ne prekraće se, imam jedan jezik. Brat mi je v Italsko i on je ovde bif uba, mnogo dobar. Sega vo Venecija, vo Italsko. Ti ne iskaš li vo Veneciju da utiriš? Ne, sakam vo Bulgarsku. Da igram prvi vo Keportira od drugata porta. Da igram Sulm ja. Sulm. Igrame so Ode, so Borje, sve so celo gora igrame mi jesi Šrištjani. Smo igrali so Vrstelica, Ode so gora. Smo igrali. I ne može nijem da ne nadela nam Goranci. Šrištjani, ne može. Od kada je tazi kupa? Ovde ka je, od ovde ka Čištec ovo je. Ovo je ga Sumlačarov, ja. Naskija. Ovo je, ja. Na prvi mesto. Naskija. Od tamo, 15 km sam trčav, ja. 15 km ja sam trčav. Това е най-доброто нещо на един човек, да се постави първо на тяното положение и сега да мисли в каква държава е роден или къде е роден. Специално и за българите ще викат, не се роден е в много добра държава. Аз не мисля така. И другото нещо, както викаш ти за тия двете момичета, що искат да стават певици, мечтали да стават певици, момчетото, що мечтало да става футболист, ако иска да стане, че стане. Независимо ако се во това село Шиштавеце, може да ти кажем едно случай, аз познавам едно момче от Англия, сега аз, както ви съм казал, съм бачко 7 години в Англия, и познавам момче от същото село, тренира сега, не тренира, тренирал преди за Уолерхамтон, има там Уолерхамтон, преди беше, играеше в Премършип, тая година изпадна, това сега, и играе за първи отбор. И той е от село Шиштавец. Какъв е проблема за да и другото момче, че мечтае да стане футболист? Ако изявите му се добре, може да иде да играе в един по-малък отбор някъде в Албания и след това да може да играе и там в Уолверхамптон или Лестер или така нататък, къде играят всичките други футболисти. Аз по това да мечтаеш е най-доброто нещо за един човек. И най-важно за мен е не само да мечтаеш и да постигнеш нещо. Се само мечтаеш, всеки мечтае, без труд не стават те неща. И както ти каза за случая, момчето е факт, може всеки да го провери в интернет. Се момчето играе за Волерхамтон и един от най-големите, от най-търсените млади футболисти в Англия има оферта от Манчестър Юнайтед, има оферта от Челси. Волерхамтон не го пуска заради иска големата пара, така че пораснеш 2-3 години, че му вземе 15-20 милиона, колко струва половин, как половин? Може да ти кажем цела гора и половина Албания там към Вери. Що ги бирате, как ще поростете? Футболист! От кой отбор? От кой отбор? От Баскуадро! Челс! И аз съм Челс! Барселона! Барселона! Челс! Барселона! Челс! Барселона! Челс! Барселона!
Barcelona! Според мен, кога не е била претопена до сега, многу хиляди години ќе минат и нема никаква шанса да се претопи таа. Вопшто заради и сега што сме се по принцип живееме по други градове во Албанија, пак спазваме едни и сешта традиција и говориме по горански език, независимо каде сме во Албанија. И најважното нешто, поддржаме многу, многу имаме добра врска можеби семејство таму во Албанија, во Гораните. И комуникација между браќа, сестри таму е на многу високо ниво. И не мисля, никаква шанса нема за да може да се истрие таа општност. Школа имаме една карта ми. Да, и тук. Ебе, учител, ќе те отърна, ќе те рече ваќи, че... Ебе, друг ляса, нема да заниме. Ти имаш ли картона? Не, јас сум първо клас. Татко ми е во Англија во Монте Карло. Монте Карло, Сальва, Риша. Он ми дава леп, мене ме порасто волко. Еве те, веќе има, ето 5 години кај ми уша. Мене да чува, чува. Разбудим. Кажи, кажи.